Пари нема, пари нема. За пари не стасуваат. Падна цените на доматот и пиперот на првиот петок од јуни на пазарот во Штип. Граѓаните денеска купуваа во поголеми количини. Пиперката се продаваше по 60 денари за килограм, додека доматите по 70 денари. Иако за дел граѓани пазарот беше ефтин, за друг дел остана скап. Ниските месечни примања одраз за ваквата ситуација. Велат, скапо или ефтино, мора да се купат основните производи за да се поминат деновите до следниот петок. Дополнително гледаа можност за да си купат рака цреши или јагоди, колку, како што велат, се конкаат дома. Нема скапо. За земјоделски производи скапо нема. Да, работила сум и тоа е ефтино. А да произведеш па здрава храна, тоа е. Патлиџаните масо од кај нас, нешто овошје и толку. Не е скапо, по сѐ по нешто. Па патлиџани, пиперки, убаво. Не е скапо, за нас е петка. Средно златно. Па е петок, цените и прошлиот петок тука се некаде. Скапо или ефтино за пензионерите? Не, за нас е сѐ скапо. Скапо е, животот е скап, а и пазарот е скап. Тешко, тешко ќе се преживее. Тоа е. Нема. Ја го проверувам сега, нема. Квалитет има, ама и нема. Продавачи од Муртино овој петок велат дека имаат побарувачка, особено штипјани велат бараат домати, пиперки и краставици. Цените, додаваат, се реални и согласни оти ќе паднат во текот на летото. Патлиџаните 70, краставицата 50, тиквичката 20, 70 е луто, благото 80. Модриот е 50 денара парчето. И сега стига тоа. Кој како има потреба? 50, чичо, 50. Ама кој ги знае, они си знаат. Штом купуваат, имаат пари. Насади има, ама рано е уште за нив. Понатаму. Дополнително овој петок граѓаните купуваа и модар домат, кој се продаваше за 50 денари за парче. Се продаваше свежи домашни јајца по 15 денари за зрно, како и многу цреши, јагоди, домашни чаеви и зачини. Пазарџиите останаа со надежта дека следниот петок ќе биде уште поефтин, продавачите со мнението дека сѐ зависи од летните температури.